Почитувани, Куманово веќе со години наназад функционира како личен криминален вилет на Максим Димитриевски. Куманово стана алатка за задоволување на лични бизнис интереси. Наместо развој, проекти, резултати, граѓаните добија само лаги. Бројните скандали во изминатиот период го потврдуваат тоа. Граѓаните по Куманово сѐ погласно зборуваат за кумовски шеми со парцели, земјиште од семејството продадено на кумот, па препродадено на Лидл за фантастични 350.000 евра. Шеми со станови, стан во центар на Куманово, 97 квадрати за само 2500 евра. Тендери делени на роднини, едниот гради, другиот надгледува. Изгора на сѐ, повлечено обвинение против Димитриевски во последен момент. Моментално во Куманово се прави предизборен поткуп во класична и вистинска смисла на зборот. Поткуп во висина од 42 милиони денари, со бетонирање на улички, улици, тротоари, исклучиво по желба на градоначалникот Димитриевски, без никаква техничка документација и без никаква подземна инфраструктура. Ова во Куманово не е власт за граѓаните. Ова е локална власт за само лично богатење. А каде се граѓаните? За граѓаните буквално нема ништо. Нема гасификација, нема нови градинки, нема водоводи, нема канализација, нема ништо од ветените катни гаражи. Со еден збор, нема капитални инвестиции во Куманово. Сѐ што е направено во Куманово во изминатиот период, од реконструкција на училиштата, реконструкција на патиштата, целата инфраструктура, сѐ е работа исклучиво на владата предводена од СДСМ. Општината е со нула резултати. Само хаос, раскопани улици и празни ветувања. Куманово заслужува многу повеќе. Куманово заслужува чесна, одговорна и развојна власт. СДСМ во иднина ќе инсистира на целосни истраги за сите коруптивни шеми на Максим Димитриевски. Куманово нема да биде жртва на кумовски шеми и лични профити. На 19 октомври, почитувани граѓани, Куманово ќе каже: „Доста е.“ Доста беше криминал и корупција. Доста беше богатење на грбот на народот. Граѓаните на Куманово ќе гласаат за промена, за крај на криминалниот вилает, ќе гласаат за чесна, транспарентна и развојна општина предводена од СДСМ. Ќе гласаат за урбано и модерно Куманово. Куманово во кое ќе има ред, работа и развој.